Jungle. Jungle. Добар вечер. Среда, 22 часот, печат на неделата. Почнуваме малку подоцна, обично во 21 часот. И ова е емисијата во која што се обидуваме да ги проанализираме сите настани кои што се случиле минатата недела. А вечерва ќе имаме гостин кој што веќе 2 дена го најавуваме, со кој што нема да разговараме само за последните 7 дена, се разбира, бидејќи во студиото е господинот Зоран Заев, премиерот на владата на Република Македонија. Добар вечер. Добро вечер, благодарам на поканата. Поздрав до гледачите на 1 ТВ, а до вас сите кои што работите во оваа нова млада телевизија уште еднаш. Честитки за првиот роден ден. Имавте убава честитка, така е. Да. Верувам во слободата на медиумите, верувам во шареноликоста на медиумите и навистина сте едно прекрасно освежување. Дури добро изгледате кога не критикувате. Вечерва ќе се обидеме нешто од тоа Тоа ви е работата. Настапот вечерва ви е бесплатен, не знам дали знаете, бидејќи останавме без политичка пропаганда за председателски избори, така што бидејќи е бесплатен, тоа значи дека нема да имаме големи кочници во разговор. Јас имам свој коментар и став. Дик одлучува, нели? Ама денеска го видовме и опсе, како ја кажува оваа слабост натре. Според мене, законот предвидува казна ако е за доцнето поднесувањето на медија планот и сите обврски за ценовници и слично, кои што треба да се поднесат, а не дисквалификација, но органите треба да одлучуваат, веројатно и тоа од опсе што е, можеби ќе им помогне во таа жалбена постапка, дискусија која што имате овде. Јас зборам секогаш отворено. Телевизијата е решена да ги истера сите работи до крај, ќе одиме со тужби. Денеска опсе излезе со став кој што е потполно на страна на телевизијата, така што знаете дека тоа веројатно ќе влезе и во среднорочниот извештај за изборите, бидејќи навистина се работи за нефер постапка. Заради некаква техникалија сме исклучени, што е, но да не земаме премногу. Секако се надевам дека до крајот, до кога можат тоа да го коригират, можеби ќе го коригират. Дике независен, раководството и председателот од ВМРО да помене, ние од СДСМ има двајца представници, ја се јавно зборувам за тоа што мислам. Таму заеднички го решија тоа и СДСМ и ВМРО. Додуше тие се независни во своето работење, се разбира според законот, но здружено го решија тоа како што го решија. Господин Заев, да не се спремате за некоја меѓународна функција, нешто у Обединените нации, бидејќи меѓународната политика ви оди одлично, ќе се навратиме после на внатрешната политика. Меѓутоа успевате во последниве 2 години, веројатно може да и подолго, но вчера она со Ципрас беше наистина врвот на една, не може другчие да се каже, освен извонедно успешна етапа на ова меѓународно позиционирање на Македонија. Господин Ордановски, значи, веројатно концептот кој што го поставивме беше неопходно да се решат меѓународните прашања или отворените билатерални прашања кои што ги имавме, а со тоа се надоврзуваат и меѓународните, заради нашата аспирација за членство во НАТО, во ЕУ и слично. А впрочем, па токму од тие зависи и домашниот амбиент, економијата, реформите и сето друго. Драго ми е што дава веќе резултати тоа целото, но секако успесите се евидентни на меѓународен план, допрва треба да се докажуваме дома. Резултатите се спори на домашен план, за тоа ќе поразговараме. Можеби сметате на тоа дека таа акумулација сега ќе почне да се прати и со некаков квалитет. Сепак да ве прашам, освен овој раст на односите со Грција, кој што вие го причекавте Ципрас со зборот историска посета и тоа е без друго така. Како сме со другите соседи? Добри сме со сите соседи, ние немаме отворено прашање. Комесарот Хан кажува за Република Северна Македонија дека земја без отворени билатерални прашања или било какви меѓународни прашања. Драго ни е, веќе Руската Федерација го прифати новото име Република Северна Македонија, со кој што сакаме да интензивираме пред економски односи уште поголеми, има сериозен мегдан овде за да се унапреди таа соработка. Навистина имаме пријатели околу нас, ние сме пријатели на сите и Како се односите со Вучич? Коректни се односите, со тоа што имаме едно обвинување од негова страна, за кое што не гледам никакви односи. Ние сме пријатели со српскиот народ, нашата земја е пријател со Србија. Мислите, он нема основа да се лути на тоа што сепак не пропуштате прилика да се сретнете со сите опозициони лидери кои што ќе дојдат во Скопје? Значи, левичарите се среќаваме и тој се среќава како десничар. И тоа е многу нормално. Значи, ниту коментар сум дал, ниту нешто сум помислил лошо.
реално беше господинот Джилас во Скопје пиеше кафе во владата. Кај мене направивме една слика кај нашето македонско знаме и европското знаме. Тој ја објави сликата, дури немаше алудирање, ниту коментари или Се слично. извинувам, заборев да ја прашам која веќе ги спомнате за мината. Вчера не се свиреше македонската химна и тоа беше една од главните вести на сите оние кои што сакаат тоа да го гледаат, а не сето друго што се случуваше. Зошто не се свиреше македонската химна? Заради тоа што доцнеше авионот на господинот Тоа Ципрас. ми делува малку Не, како сака еден ви вака кажам, сите прирачен изговор. сите Има дет- и една друга приказна која кружи. Сите детали, ќе ги кажам. Значи, прво скративме голем дел од оние официјалности кои што беа. И впрочем, гледате, направивме убаво едно селфи, едно представување на делегациите Тоа на го освои двете светот, да. и, тоа се и види. слично. Дури скративме двајца министри кои што дискутираа на владата. Еден од наша страна, еден од грчка страна, заради строго да ги следиме протоколите и квалитативноста на самиот настан на билатералните средби да добијат стварно на значење во време неопходно. Имаше многу важни работи на тетате средбата, имаше многу важни работи на меѓувладината седница. Важно беше ова со бизнисмените целото, значи само се трудевме да стигнеме на Некој рече протоколот. дека оркестарот има Република Македонија на ракавите, дека тоа е една од причината за кој што не е свирена химна. Значи може да постои таква причина или било што, ние знаеме секој пат да се коригираме, можеше да се сошие или слично, ево оркестрите заедно ќе бидат и ќе бидат тие поклопени такви делови заради тоа што уставот е јасен. Кај што Република Македонија треба да биде Република Северна Да, ама Македонија. вие не И командувате со тој оркестар, има врховен командант на Па имаме и држава. министер. И имаме и министер. Кој ги шие тие? Имаме и министер за внатрешни работи. Многу е важно да знаат граѓаните. Значи пред 7-8 дена се славеше националниот ден на Грција, каде што беше интонирана играчката и нашата химна. На 28 октомври лани учествува нашата репрезентација и грчката се свираше и нашата химна. Еве сега на 16 јуни има нов меѓународен надпревар каде што и ние се надпреваруваме европско првенство и ние и Грција ќе се свири нашата химна. разбира. За неколку дена ќе се свири нашата химна во воените оркестри кои што ќе го прави тоа Министерството за одбрана, така да нема дилема. Каква е оваа порака? Се случи така случајно или може би е нешто, да кажем, на брзина направено? Денеска во посета беше турскиот министер за одбрана. Има ли некаква возбуда од страна на Турција заради нашето приближување на односите или? Јас мислам дека средбата со турскиот министер за одбрана беше закажана дури уште пред да биде конечно потврдена од Ципрас средбата. Гледаме на пријателство, тие го поздравуваат договорот. Денеска беше Меѓутоа, повторно тврди се во поздравен. своето барање да се забранат овдека институции за кои тие сметаат дека се поврзани со некакви движења кои тие ги третираат како како терористички. фето И организација. тоа не е и само кон вашата влада, и со претходната влада тоа се бараше. Ние се влегуваме во процес на НАТО, нели, парламентарни процедури и во Турција и така натаму. Мислите, се плашите дека тоа може да искомпликува нешто? Не, ние сме од голем односите? пријател со Турција. Турција тоа го докажала кај нас од самостојноста наваму постојано и ние го докажуваме према Турција, но истовремено знае и Турција дека мораме да почитуваме меѓународни стандарди и правила и секако ако има било каков доказ ние ќе постапиме за било што. Се знае која е процедура за екстрадиција, се знае која е процедура за постапување ако се работи за тероризам или било што. Ние сме сепак европска земја со европски манири и сакаме да ги почитуваме тие правила. Секако секогаш внимателно гледаме на нивните аргументи. Ако има било кој аргумент јавно ќе го објавиме, ќе го кажеме и ќе постапиме по него. Не значи ако досега не сме постапиле дека во иднина со соодветни докази по постапки по нашите закони, но и по меѓународните легислативи и меѓународните правила ќе постапиме секогаш. Има една илузија која што се шири на Балканот последниве десетина години, дека Балканот е исто толку важен колку што беше во 90-тите години за Европската унија. И денеска, кога гледам, денеска да речеме, се толкуваше на два начини изјавата на Хан, па господинот подпредседател на владата за европски интеграции мораше да дава до објаснување така натаму Османи. Кажете ми, оваа фиксација дека ние во јуни ќе добиеме термин за да кажем да влеземе со преговори, тоа е ваша некаква политика на која инсистирате или е тоа сепак некаква рефлексија на оно што реално може да се случи во Брисел? Значи, ние добивме ветување лани во јуни, дека овој јуни би можеле да добиеме датум за преговори или проектиране датум за преговори доколку 4 работи ги напишаа. Владење на правото и реформи во правосудниот систем, борба против корупцијата и организираниот криминал, реформи во безбедносните структури на државата и реформи во јавната администрација.
До сега сме се исполнили. Не. Само да ви кажам моите ставови, ќе Така ме е, оставите. така Значи, заедно гласавме со опозицијата за овие законски реформи. Тие се номинирани како донесување на закони и дај Боже да има и конечна практична имплементација. Законот за судскиот совет, законот за судовите, законот за антидискриминација, законот за Знаете дека антикорупција, се е за прекршици, управни Знаете дека спорови. јавното Ќе обвинителство кажам, е во центарот. тоа е на целата донесено. расправа. Веќе е усогласено политички новиот закон за реформа во безбедносните структури или УБК и Да. создавањето на Агенцијата за национална безбедност, која што оди директно усогласено тоа политички. Останал уште законот за СЈО и законот за Советот на јавни обвинители. Тие се два закони, за вториот немаме некои суштествени проблеми, лесно ќе се договориме, мислам дека може би постигна договор. Уште законот за јавното обвинителство, во кое што е вграден иднината на специјалното јавно Ај малку за обвинителство. тоа да се задржиме. Како планирате? Само еден коментар, како Ајде, аналитичар. повелете. Балканот како е интересен за цела Европа, економски е интересен. Секој пат бил интересен историски и е интересен. Дај Боже да биде еден Балкан нов, променет, навистина со европски манири и перспективи, ќе биде уште поинтересен. Само суштината е да ги пребродиме процесите кога навистина мотивацијата мора да остане од Европската унија. И јас верувам дека е возможно во јуни да добиеме датум за преговори, да се номинира. Преговорите нормално од ќе почнат есента, заради тоа што има подготовка, кажаха. Дури тој еве повика. Се спомнува и јануари како некаква можна дата и така. Знаете како Видите, дали не е сакам да се ноември, вклучувам. декември, Така јануари, е, да не е- добиеме конкретно така е. потврден датум за преговори. Има една фалинка овде, ја кажам, не е заради наши неуспеси или слично. После парламентарните избори за Европскиот парламент се објавува извештајот на Европската унија. И треба да стигнат тие парламентите на земјите членки да го поминат тој извештај. Еве германскиот парламент работи од 3 до 6. И сега тука правиме борба, тие се подржувачи наши, голем пријател се, дали ќе може да го помине. Тој до таа, ама мислам дека се може, заради тоа што Европа е должна да испорача овде, како што испорача Република Северна Македонија заедно со Грција. Ова е важно и за имплементацијата на договорот каде што е врзан со поглавијата и отварањето на поглавијата, но е важно и за Европа. Затоа што ова беше навистина нешто европско што и се случи и на Европа, не само на Балкан. Тоа не е ништо спорно, јас се разбирам вашата реторика, вие не можете друго, не би ни требало да кажете и треба да го одржуваме тој оптимизам. Тоа не е приказната која јас ја слушам, а јас исто така имам доволно извори во Брисел. Значи Брисел е во еден релативен хаос, им се случуваат процеси за кои што и самите не знаат како ќе завршат. Никој нема поим како ќе изгледа наредната влада европска, бидејќи тоа ќе зависи од изборите. Тие не знаат се уште ни што ќе прават со Брексит. Па тоа ќе ги поремеди комплетно европските избори, може да се случи. Вие веројатно знаете во моментов 800 луѓе работат во Европска комисија, од кои британци, од кои се веројатно 80 за 100 на високи позиции. Се замислите кога тоа ќе се тргне, ќе дојдат разноразни други. Сакам да кажам, може би има потреба во јавноста да се направи еден баланс од нашите инсистирања и од она што е реалност европска, бидејќи тие се прилично детачирани од оваа енергетска приказка која ние се обидуваме да им ја продадеме. Знаете како, и вие сте во право, затоа што многу работи и не зависат само од Европската комисија, барем не во ваков моментум во кој што функционира. На крај на мандате, не знаат како ќе се структурира идната, самите земји членки имаат натре проблеми, има отворена дебата кој што се случува во неколку земји членки, на нас не е тоа јасно. Но, имаме право да веруваме дека сака да остави наследство оваа Европска комисија. Имаме право да веруваме дека ќе бидат поминати европските избори за Европскиот парламент, па ќе бидат малку порелаксирани и оние скептиците за проширувањето неколку Што наши велат пријатели. французите? Па поприлично сите аргументи ги избиваме ако се заврши дома тоа што треба да се дозаврши. Реално, навистина ги имаме сите аргументи. На крајот председателот Макрон зборува за реформи и за иднина на Европска унија. Која е тоа иднина без проширувањето? Нашата земја со најизвестна можност, секако тука е и наша пријателска Албанија, но ние сме апсолутно, дури ако гледате во изјавите на Хан, прави една јасна дистинција со позитивните примери со Република Северна Македонија. Ќе не одделат ли од Албанија? Или ќе бидеме во истиот пакет? Тоа зависи од нив, но јас знам дека секој мора да има мерит систем. На нас ќе ни биде полесно ако одиме двете земји, ќе си помагаме, ќе споделуваме искуство, пракси и слично, но ниедна земја не треба да пати заради друга земја. Ние сме земја кандидат од 2005 година, 14 години, меѓу другото има голем дел од законодавство адаптирано во оваа наша земја. Сето тоа што блеска околу нашата земја, околу Северна Македонија, е навистина урнек и пример кој што може да се употреби во многу други региони на слични прашања. Покажавме навистина европски манири пар екселанс
за кој што никој не може да го каже тоа, а и дома сме успешни во делот на реформите. Ајде се да видиме колку сме успешни. Кажете ми вака сега, бидејќи најсимволичното прашање се разбира СЕО. На што ја темелите својата надежда дека ќе направите пробив околу договорот со СЕО? Кога гледате дека веројатно 30% од тие кои што треба да дигнат рака се предмет на разни истраги, обвинувања или судски процеси. Мислам, јас и ги разбирам луѓето, се разбира дека им одговара да не постои СЕО, особено да не постои со ова количество на докази, начин на кој се докажува, рокови и така натаму. Како мислите да истерате вие 80 луѓе во парламентот? Можем да зборам за суштина, за детали, на основа на кој што крепам моја надеж дека ќе се постигне, но нема да кажам за да не е реално урнесам одредени преговорите шанси. се во тек. Во тек се преговорите. Има средби министерката за правда со првите представници од ВМРО ДПМН. Па да, знам, ама денеска разговарат. Мицковски рече дека е таа некомпетентна да менаџира таков процес. Вака од високо една навреда која што не знам дали ја видовте попладно Не ја изјавата видов негова, попладно. на што и министерката возврати во сличен стил. Верувам, генерално, постигнавме многу навидум невозможни работи, можеме и ова. Зошто верувам? Прво, сите знаат дека без таа работа не бива преговори. И оврска е на сите. И гајлето мора да си го носат сите. Под ваква пресија позитивна, да ја кажам, мораме да бидеме одговорни. Јас ве разбирам, На крајот знаете се ќе ли, се извади. така е, знаете ли која беше цената последниот пат кога тоа го направивте? Значи, вие веројатно имате една третина од поддршката изгубено заради цената што ја плативме за да го формирате тоа мнозинство до кое што на крајот и стигнав. Поприлично транспарентно го направивме тоа, политички, на политички начин. Да, честно зборам. Транспарентно е еден Без- збор, а другиот збор може да се каже со голема штета врз правдата Не ви кажал. Еве ги ставовите, може би тука се разликуваме. Јас верувам во тие ставови. Не го направивме преку влијание на судството, преку тајни разговори, притисци или било кој. Отидовме со политичките алатки. Донесовме закон за амнестија. Така, дојде во време во кое што требаше и поддршка од двотретини заради уставните промени. Но, направивме јасна дистинкција. Мора да признаете дека не е исто некој тоа што го осмислил, организирал за 27 април 2017 година и што го екзекутирал како конечна алатка за тоа да се случи, од оние сите кои што верувале, господинот Муковски, Сашо, пратеникот се извинија таму пред нас, пред сите, со зборови во кои што не можеме да живееме ако нешто се случило, од оние, значи дистинкција, од оние што биле изманипулирани, од оние што верувале дека ова народен парламент влегува народ натре, излегува народ, без да се случи, за разлика од тие што организирали и насилство направиле. И при тоа дојдоа казните. И на самото доаѓање кај се испрати пораката за неповторување. Слушайте, на едно место рековте дека никој мене не ме праша како сум стигнал од 59 до 80 пратеници и дека таа цена ќе ја платите. Мислите ли дека е сега дојдено време да платите таа цена на овие избори? Не. Затоа што пред се имам на ум една голема, да кажам, маса на веројатно 30% од луѓето кои што не се определени партиски и политички, а кои што може да останат немотивирани да излезат на изборите точно и заради овие епизоди. Заради аргументите што правосудството испорачува резултати. Имаме првостепени пресуди, имаме второстепени пресуди, кои што се конечни пресуди. Господине Заев, не знам во кој свет живеете. Вие живеете во светот кој што е многу интензивен, во кој што е затворен во својата политичка една, да кажем, бабл, во еден балон и така натаму. Во јавноста не се добива впечатот дека на вистина се движат реформите, особено во правосудството. Па почнувајќи од кадровски до системски со задоволителна брзина. Го препознавате ли вие тој аргумент? Реформите кои што владата треба да ги направи се пред се законските реформи, заедно со помош на Венецијанска комисија и сите стручни структури кои што може да ни помогнат, работиме и од дома и од странство. Сега треба малку реформи да направиме и у главите наши, секаде, па и во правосудството. Затоа што ако сакаме европска иднина, мораме и европски да се однесуваме. Тоа значи поголема транспарентност, уште поголема независност. Не ни треба клиентилизам, не му треба на никој да му погоди на никого, затоа што тоа време заврши. Треба на основа на докази, тие се богови во постапките во нашиот правосуден систем, да се носат пресуди. Ако ги има, се носат пресуди. Ако ги нема, никој не е виновен. И апсолутно по закон. Од тој аспект,
пресуди се донесени на основа на докази досега. Може би тоа не е доволно, може би не се исполнети сите очекувања, но нашиот систем ги дава сите права и на одбраната и на осомничените лица. И тие ги користат сите тие така, права. Ве разбирам. Во последно време не го спомнувате името на Катица Јанева. Тоа значи тоа е со намера или ќе правите компромис околу СЈО минус Катица Јанева? Јас сум принципелен човек. Прво, Катица Јанева и незиниот тим беа во најтешкото време искрата наде за враќање на правната држава и благодарение на нив се враќа правната држава. Не е вратена, но се враќа. И на добар пат сме. Ако јас се откажам од нешто што е принципиелно и вредно во наше општество, тоа збори за мене. Не за Катица Јанева. Веројатно таа има што да работи, незиниот тим веќе се стручни луѓе и се. Ниту сум разговарал со нив, ниту имам намера да разговарам, ги гледам по тие дипломатските коктели што се случуваат некој пат на националните денови, се поздравуваме и толку е. Опозицијата ве обвинува дека работат по ваш диктат. Аманте, значи прво е независно јавно обвинителство создадено заради тоа што во тоа време не функционирало тоа што е во системот. И тие завршија својата работа до таму до кај што се стигнати и продолжуваат понатаму со своите предмети. Принципиелно создадениот капацитет немаме право да се откажуваме од него. Тој може да биде надоградуван, да расте, но сега да се откажеме, ќе го уништиме и другиот дел на јавното обвинителство во државата. Затоа останавме во финансиската независност до таму, затоа останавме и за практичната независност до таму, за да може сето тоа да расте кон тука. Ако ги симневме ние доле, треба години да ги враќаме овие како, норми. тоа е точно вие што го кажувате, како што е точно приказната дека и другите останаа на своите позиции, почувајќи од председателот на Врховниот суд па надолу. Вие гледате како сето ова што се напредува, па потоа со една-две одлуки ќе се направи така за да сето тоа биде вратено на почеток. Јас не можам да верувам дека 17-19 врховни суди за половина саат може да донесат одлука без за тоа да имаат некакви секој посебно или групно политички консултации. Ние Имаме ли ние такво судство во кое што за 20-30 минути тие истите судии кои што знаеме како судеа во претходните години се одеднаш носат одлука која што за јавноста е исто ветна во исти правец како претходно. Зошто? Оти унакази одредени права на јавното обвинителство, така? Така е, ама знаете како се толкува? Дека се толкува дека и вам ви одговара во одреден политички контекст, бидејќи некој од посредниците, мислам на Сашо Мијалков, мислам на кој што веројатно ви помогнаа за да дојдете до доказите не може да испарат за никој. Никој не треба да си прави бајрам на мозокот. Да знам, ама еве ќе се скрати времето во кое што може да се поднесат обвинувања. Честно зборам секој пат и кажав еднаш и во изјава и во камера и пак ќе повторам. Јас сум еден од тие што преговараше за законот за специјалното јавно обвинителство. Од другата страна беше Груевски. на пржинските преговори. Кога се донесе одлуката. Членот 22 вели 18 месеци од презимање на материјалите и предметите. Тоа во последен момент го договоривте колку што За да може гласа ВМРО да помине, за да има одреден рок на почеток и на крај. Очигледно и завршила работа, ако не смеам да забележам. Што и да е, за 18 месеци требаше да се заврши. Јавно зборувам. Но доказите постојат. Затоа не треба да бидеме крајно скептични како да е крај на светот или било што. Доказите што постојат материјални се постојни докази. Во такви едни околности, точно и тоа дека се правеа сите обструкции да се уништат 6 до 12 месеци на тоа специјално јавно да тргне со работа. Да ги добива предметите. Точно е, оти беа власт во тоа време и тие правеа се да тоа го минират. И знаете кога се поднесуваат тие 18 обвинителни акти беа во последен момент, токму на тој 30 јуни 2017 година, токму заради тој рок. Честно зборам секој пат дали ме одговара или не, тоа е честно зборување. Но при тоа материјалните докази постојат. И Врховниот суд, кој што носел одлука, јас не сум човек што и коментира одлуките. Треба да се почитуваат. Сум ми кажал своите ставови. Јас сум тој кој што му пракосеше да го исправи комплетно со грозотијата судството. Јас сум тој кој што се бореше и до денеска стојам на ставовите на распуштањето на судството. Зошто? Со Европската унија, градејќи ја стратегијата, два аргументи беа. Едниот беше вика поединечна одговорност, не може колективна, и вториот дел е од кај ќе црпите резервар ако 200 заминат. Имаме во нашиот систем по систематизација 730 судии, во моментот се 530. Академијата за судии не продуцира кадри. И ако тие 530 анулираме уште 20 при една вакво целосно распуштање на судството, ние ќе немаме судски систем. Тие беа аргументите. Но со овие нови реформи се создава можност. Низ тоа цедило, низ таа сетка многумина ќе се провгача. Значи, јас верувам дека секој ќе го стигне законот, вака или онака, порано или покасно, затоа што доказите останале.
политиките, политичарите заминува, доаѓаат, Доказите остануваат. остануваат, ама имате судство кое што не сака да суди според докази. Врховниот суд донесе одлука, тоа е веројатно единственото судство во светот во кое што при постоење на докази не сакаат да гонат криминал. Тоа е уникум во светска Генерално, практика. според мене, претпоставувам. не сум стручњак по правото, според мене, унакази притвори. Јас не сум приврзаник за притворите, јавно зборував за тоа. Доказите на маса, квалитетни постапки да се осуди секој што е Добро, виновен. го слушав и Фил Рикер вчера денеска кога беше со Димитров се во Вашингтон, значи и американците инсистираат на ова СЕО како составен дел на нормалното обвинителство со високи овластувања за гонење на така наречен висок криминал и со тоа е концептот на кој ќе останете. На што ќе направите компромис тогаш? Се обидувам да ве прашам на која точка, зашто сушто се обидувате. Почнувајќи од вашиот коалиционен партнер ДУИ. Па да не кажем и вие другиве со кои Дуи што стои коалиција. позади законот. Стои позади Без гласаше разлика во на влада. проблемите што ги имаат. Без разлика, со стои позади влада, принципот е тој. Не му чини некој пратеник од ДУИ. Може да се повлече секој пат. Но ако станеме на коалицијата, треба да го подржи. Што е временската рамка за тоа? Имам разбирање за разноликост, демократичност и во мојата партија. Има независни кандидати, па има и членови на СДСМ кои што некој пат различно гласале од сите нас заедно, на пример за одредени прашања. Но за ваквите суштински, реформски потфати, посебно во владење на правото, сите застануваат. Јас верувам дека ќе подржат сите 10 пратеници од ДУИ. Прашањето и ВМРО да подржи. Прашањето да Како ќе подржи и Алијанса за Мислам, албанците. знаете како сега зборувате на кој начин да ви кажам, нереално. Да се Знаете кои се обидеме, господин позициите на Да се обидеме. ВМРО. Значи толку е тврд речникот, толку се сите амандмани кои што се бараат практично значи комплетна ревизија на предлогот кој што вие го Да имате. се обидеме јавно ќе кажеме, тие 60 на амандмани последните 2-30 се прифатливи. Значи поголема отчетност, Се значи разбира транспарент, тоа, немаме никаков проблем проблем со со тоа. Со тоа. Имаме проблем Суштините со се вредни суштинските. да се разговарат на основа на аргументите. Затоа што на крајот треба да излеземе и јавно да ги објасниме за и против овие аргументи. И да се носиме со тоа и да добиеме или изгубиме политички поени. Какви ви се односите со опозицијата? Ајде сега да кажем, па дури и личните со Мицковски. Ве гледавме во директен дуел. Гледам дека и вчера и денеска Мицковски повторно врати реториката на крвави раце, дека вие малте не газите преку лешеви во кампања председателска за да останете на власт и така натаму. Се слушате ли вие со лидерот на опозицијата? Имате ли контакт? Не, последната средба беше таа која што беше во владата за да разговараме за председателските избори и за да разговараме за специјалното обвинителство. Тогаш отворивме неколку теми и кажав како што е помирувањето и други теми важни, но се видовме последниот пат на дебатата, На дуелот кој што го имавме и тука е. Нашите кабинети комуницираат. Честно Тоа зборам, знам зошто? дека на некакви нивоа За да имате ги координираме комуникација. преговарачките тимови. Има работни групи. На работни групи на ниво се разговара и даваме шанса. Имате ли меѓусебно нетрпение? Јас немам проблем со таа работа. Антагонизмот кај мене не владее. Јас немам лоша мисла. Значи сум одлучил во животот имате или добро или лошо да правите. Правам добро и терам понатаму. Успеав со соседите со таква политика, верувам дека и дома ќе успеам со таква политика. Но еве Оливер Спасовски кој што е предводник на преговарачката група за безбедносните структури, за законот за реформи во безбедносните структури, постигнаа договор со опозицијата. Таму беше, мислам, господинот Александар Николовски. Да, знам. И Премиере, така се гледайте, случуваат сегде каде што имаме стратегиски интерес, каде што се странците вмешани, на некој начин се стигнува до некаков договор. Па и овде Зошто се да мешани? речеме не можете да постигнете договор на ниво на град Скопје, кај господин Шилегов, да проблемот со загадувањето се реши заеднички со ВМРО и со СДСМ? Што сакам да ви кажам? Значи, тој проблем не може нити да го реши еден мандат, веројатно не може ни една влада да го реши. Има низа реформи во Македонија кои што не можете вие да ги решите во својот мандат, ниту тие во нивниот. Значи, земјоделски реформи, реформи на образование, реформи на, како кажем, банкарски системи, да, то се реформи кои траат со години. Зошто не наоѓате сила да тие барем круцијални, без победници, без поразени? Јас сум истиот Зоран Заев, кој што рече благодарение и на опозицијата. Ја добивме оваа убава препорака за преговори од Европската комисија и Европскиот совет лани. Излегов јавно. И денеска кажувам, благодарение на диалогот со опозицијата, заедно успеавме да ги донесеме
законот за управните спорови, за прекршоците, законот за судскиот совет, законот за судовите, антидискриминација, антикорупција. Та волја на вистината, антидискриминација напушти ја, не беа таму, но тоа што го донесовме. И веројатно и други закони заедно ќе донесеме и тоа го потврдувам. Но таму кај што стават сопките на нашата заедничка земја и тоа го кажувам. Затоа апсолутно, отворив иницијатива заедно да учествуваме во подготовката и изведбата на клиничкиот центар. 480 милиони евра е проектиран по физибилити студија од ВМРО да помене. Може ќе биде 200, може ќе биде 700, не знам, ама заедно, голем проект. Заедно сакам да учествуваме и во борбата против загадувањето. Која е реакцијата за клиничкиот центар од нивна страна? Нивната реакција беше дека требаше да се продолжи тоа што е постигнато. Граѓаните да на се нас гради во центарот каде што е. Стариот клинички центар таму, иако тоа беше дел од клинички центар, не е цел клинички центар, еден дел остануваше, квалитетните згради и слично, но Водњанска е овде, гужвата е овде. Овде и умираат луѓе пред Нова Македонија чекајќи. Ги знаеме сите тие аргументи. Не успевате за тоа да се договорите макар на конкретни случаи? Веќе учествуваат. Господинот Илија Димовски учествува, господинот Ванкувер од Струмица Пратен кој што е лекар учествува, господинот Мицковски рече дека ќе номинира своји представници заедно со Министерството за здравство да работат на тоа. Треба заедно да сработиме. Јас би работел многу работи заедно, но да се откажеме од она минато кое што го имаше во ВМРО да помене. Јас немам проблем. Денеска доаѓам овде од една промотивна конвенција на нашиот кандидат, за кој што стоиме сите, и јавно реков, јас би направил селфи со Мицковски, јас би работел заедно, но да се откаже од политиките 11 години кои што беа. Конечно да зазема конкретни ставови. Мора да каже тој. Значи мора да каже како има идни нова земја без ЕУ и НАТО. Мора да каже што се договори. Го следи вашиот братучет него со кола до Будипешта. Манте имаме поважна работа, ние мислам работат луѓето у фирмите. Немат право нели во администрацијата, немат право на проекти да аплицираат, тоа му работат. Кој братучет ќе следи политичар, лидер или било што. Тама работа. Не знам која е сликале таа слика или било што. Јас се видов сликата како објавена, но ние имаме поважна работа, мислам моите братучеди имаат поважна работа дома. Знаете како, ајде да бидејќи отварате разни теми и така. Знаете ли дека брат ви ќе го тужи Александар Николовски за навреда по повод тоа дека вие со вашите 30 фирми сте економски фактор во државата? Што ви требаше тоа да ве прашам? Немав појма да ви кажам, искрено ви зборам. Бидејќи тоа ми се чини непристојно. Човекот дава политичка изјава која што е непријатна за вас, но која што не е сосема неточна. Вие кога имате во семејството 30 фирми, се разбира дека сте некако фактор. Ако ништо друго, има внатре обвинувања за криминал, има обвинувања за местенки, има обвинувања за влијание врз одредени работи. Честно зборам секој пат. Има душа повредена и ми објасно, извини бе човек, терај си ти тоа твојата политика, остави ме. Значи немам право во фондот да конкурирам, окей. Кога бев во опозиција немав право ништо, сега немам право и да работам, извините, ќе тужам. Значи не мора да се однесува брат ми исто како мене. Значи вие за тоа не знаевте, не ви се. Јас дознав кога видов изјавата на телевизија, гледам брат ми. Да ве праша, би го советувале да се откаже? Јас советував да се откажат од двата проекти кои што има намера да аплицираат во фондот, сега искрено зборам. Аманте немојте луѓе, абе имаме право. Абе имате право, има етика овде, имате право, немате право сега. Тоа е. И ако знаев порано, би советувал. Значи јас имам секој ден нешто да тужам. Не тужам. Кога семејство ме поддржува, веројатно ќе имаш и разбирање, ако би го замолил. Но ја видов изјавата јас на телевизија. Јас повеќе од време сум во Скопје, не се гледам со брат ми, има месеци кога не се. Како реагирате на ова кој ќе ви каже дека во Македонија има заевизам? Прво, имаше ли во Македонија груевизам? Тоа сакав да го кажам, значи излечуваат од груевизмот, сега ќе правиме заевизам. Ајде да видиме што беше груевизмот, што е заевизмот. Значи, прво Зоран Заев знае да се повлече во политика. Зоран Заев знае да постои диалог, да гради пријателства. Зоран Заев е обичен, едноставен и знае да се коригира. За разлика од тоа време да постигнете договор со опозицијата, тоа беше невозможно кај Груевски. Не сакам да само да се дополнам. Разликувам на таа тема, бидејќи јас мислам дека тоа е изнасилено. Меѓутоа гледам дека вие не сте свесен за една друга димензија. Прво, кога ќе почне политичар да ми зборува во прво лице еднина Зоран Заев, не сте вие прв. Гледам дека имате една малку. Вие заевизмот го кажавте, како да го тоа. Гледате, вие имате една позиција, меѓутоа свесен ли сте дека цели едни други структури користат нешто што може да се третира како заевизам?
Свесен сте за она шеговита реченица која едно време се раскажуваше низ Македонија, зборено е со Заев. Значи, сегде кај што ќе се отиде, луѓето викаат зборено е со Заев. Вие сте таков човек што одговарате на 500 SMS-и дневно, со сите се гледате, со сите се состанувате, веројатно има луѓе кои тоа го користат. Не сум сигурен дека ги контролирате сите процеси, како што сум особено во вашата достапен до партија. сите, така знаат и одговорните во институциите. Ако е зборено со Заев, Заев се јавува и дава насоки. Зашто и дае во постапувањето и секогаш тоа било само согласно закон. Ние сме тука да помагаме. Бараме решение во Фондот за здравство за лечење. Било експериментално, па фондот не дава, не било во редовни програми на лечење во Германија, во Турција или слично. Бараме секој пат решение, ама мора да бидат законски сите тие решенија. И на крајот заевизмот, јас реков, се сведува на завидлизам. Зошто целиот свет зборува за исправноста на политиките, па дури и за домашните. По било која цена поставуваме диалог. Разликата од гроевизмот во заевизмот е еве во суштината. За да се постигне решение за консензуално да се гласа. Не е само опозицијата нешто што отстапила. Очигледно дека и власта нешто отстапила. Значи сме различни од тоа време кое што беше за некој да прави еднаквост. Општиот впечаток е дека во Македонија се уште не е расчистено со груевизмот. И бидејќи сте сега вие на власт, малку ве пренесува таа груевистичка нота во заевистичка нота. Значи, како да ви кажам, целата оваа еден процес низ кој што вие сте во еден Балкан период, тоа ми е мене јасно, бидејќи се намачивте да создадете мнозинство кој што направи навистина историски работи со сите овие меѓународни процеси. Но тоа остави различни белези во јавноста и едно незадоволство, бидејќи луѓето, голем дел од нив нема чувство дека правдата е задоволена. А знаете како вика, нема правда, нема мир. Така ама Заев не го биравме за председател на Врховниот суд или на судскиот совет. Да, ма тој уште си седи таму, вие не гледате... Па има мандат. Он има мандат, ама вие имате политички средства со еден, како да кажем, јасна политичка кампања да ги осудите тие работи, тврдо да ги Верувате кажете. дека ние правиме се што е дозволиво за нормална земја, каде што не е дозволиво мешањето во Заев, не правосудството. правите, видите да ви кажем, судството го зимаме. Кајте, вие колку луѓе отпуштивте од администрацијата? Никого. Никого. Договорите што завршија времените, не ги И продолживме. додадовте уште 2-3 своји луѓе. Тоа ли е реформата на администрацијата за која говорите? Па не можеме да издржиме, господин Заев. Вие Вие работите, доаѓате од сите приватниот знаат. сектор. Сега ви излезе Светска банка со податоци се од 100 луѓе во Македонија, 28 се вработени, од кои половината се од државата. Па кој да ја финансира држава која вие ја пумпате државната администрација бескрајно? Оние другите ја напумпаа за 3-40 луѓе, вие не застанувате. Има ли некаква можност во таа смисла реформи или према сите ќе бидете мајка Тереза? Еве вистината да ја кажем. Ајде. Зборувавме како опозиција за администрација од 180.000. Вистината е, дојдовме 165 видовме дека е. Па добро, тоа е огромно. Добро, ама денеска е 148. Значи, и тоа што е пополнето од СДСМ додека е на власт, е пополнување на испразнети места кои што се неопходни. Значи не се пополниле сите. Во еден период се испразни, зошто се испразни администрацијата, одеа луѓето во пензија, дел заминаа во странство, а имаше забрана за вработување. Зошто? Ке има влада, ке нема влада. Дава мандат Иванов, не дава мандат. 35 дена во парламентот, па локални избори, тоа ја забраните. И немаше ни пополнување на испразнетите места. За денеска администрацијата е под 150.000. 165.000. Огромна администрација. Се согласувам. Вие знаете дека ја Се проектираат на согласувам и 80-90.000 максимум. Што правиме? Со високата служба поставуваме еден професионализам. Внатре збориме за реално ослободување на работни места, не со луѓе оставање на патот, туку со понуда, со одредени субвенции и помагања да бидат прифатени во приватни фирми. И тоа ќе се случува во периодот што доаѓа. Јавно зборувам. Од друга страна, што имаме рефлексија од тој груевизам? Едно 80.000 од тоа, тие 165.000 беа во 11 години партиско вработени. Се разбира, и тие Сопки добива, сопки добиваме на партиски. Извинете, вака сопки добиваме на секој чекор, на тоа се нашите граѓани на крајот. Они си кога видоа дека Заев остана на зборот, дека нема да ја отпушта политички јавната администрација, поминава сега во една друга фаза, каде што прават и како невидени штети врз политиките, зошто веројатно политички индоктринирани побрзо нивната Што е партија вашата реакција? не се врати. Нема да го дозволиме тоа. Во делот на реформите имаме граѓани ние во администрацијата. Не сакаме да ги гледаме политички. Јас кажувам и за добри примери. Еден дел од луѓето
кои што од тефтерчето на Гордана што се примени. Денеска се добри соработници во мојот кабинет и во кабинетот на многу други министри. Но поголемиот дел, за жал, прават проблеми. И ќе се случат реформите. Македонија не може ова да го издржи. Се коригирам, Северна Македонија. Не може тоа да го издржи. Затоа што едноставно и најслабата продуктивност која што ни влечи надолу од просекот е баш кај јавната администрација. Па тоа би И го мора кажувате отворено да меѓународните збориме. извештаи, сега тоа. Отворено ќе збориме. Значи мора да засукаме ракавите да работиме за платата која што не дадат. Граѓаните плаќаат даноци. Чувството е дека вашето отсуство од домашната политика донесе до една ситуација во која што имате еден раштиман оркестар во владата, имате неколкумина министри кои што се веројатно компетентни и звезди во својата работа. Гледате, вие да речеме јас не можам, тоа е веројатно социјалдемократскиот сојуз, можеби и не сте само вие виновен, бидејќи тоа е една традиција. Како не можете да препознаете дека културата и образованието се важни сегменти во општеството? Важни се и А здравството. како може исто така. тогаш за здравството е една функционална, се разбира, важна, но ова е важна на еден, вие говорите за менување менталитет. Вие така ги запоставувате образованието и културата, што е тоа неверојатно. За неполни 2 години по 20 министри сменивте. Веројатно оваа година и уште по една ќе ги завретите луѓето. Имате ли вие концепт за тие области? Груевски ви одржа лекција, додуше тоа е погрешна лекција по мене, заради содржината на лекцијата, но ви покажа дека културата и образованието можат да менуваат реалност. Јас се согласувам. Суштината е што не ја користиме ние таа алатка заради политичка реалност која што ја менуваше Груевски. Добро. Зошто го зборам тоа? Ако сме одлучили да бидеме транспарентни во програмите за култура и преку тоа ќе трпиме политички поени, на крајот ова е здраво за државата. Транспарентноста ги отвори очите на сите. И денеска јавно се зборува, ама гледате дека Ма и се коригира. транспарентноста не е единствениот метод за владење. никој Има и пат- ефикасност, има исполнителност, има Никој пат отчетност. вака не има... ги објавија со сите Да, критериуми со знам, се. ама што е резултатот од тоа, кажете ми? Повторно е блокирана целата културна сфера. Веќе одредени слабости во целиот оној критериумски простор на одлучување се коригирани во жалбените постапки. Сега веќе знаеме за следната програма дека мораме да промениме дури одредени закони и знаеме колкав е неопходниот материјален аспект за да поддржиме се што е неопходно и од делот на националните установи и локалните установи од областа на културата и од областа на невладените организации кои што се дополнителни креатори на културните манифестации во државата од секаков карактер. Во образованието донесовме закон за високо образование. Тргнаа дебатите, работиме со Нансен диалог центар со многу други за да донесеме квалитетни Сето тоа е закони за некако основни и млако средни. и бледо, господине. Да, ама не можете Не за дава 22 ефекти. месеци да го Добре, спроведете. ама јас не гледам дека Еве имате ќе ви јасна кажам. визија во таа сфера. Еве Ете ќе ви како кажам. ти да ви кажам нешто, не можеше да се смени ни односот со Грција за 22 месеци. Па кога го вклучивте багерот, стигнавме до ваму дека и што стигнавме. Не. Таа енергија не ја гледаме во други важни сектори. Секаде е присутна со тоа што одредени аспекти се различни во постапувањето. Ке ви кажам што значи за средното образование. Средното образование мораме да го мениме од корен. Зошто 21 век сме? Четврта индустријска револуција не се случува, технологиите одат многу напред, ние уште учиме стари модели. Што значи? Прво мораме да продуцираме кадри уште од средното образование подготвени и квалификувани за работа. Дуалното образование го внесуваме преку тој момент. Но мораме сите да знаеме Има и дека за тоа критики. само но да се го ред, доискажам. Само да се доискажам. За среден рок да даде тоа рок, да даде резултат. Тоа значи во прва година средно стручно образование, еден ден од 5 работни ќе оди во пракса. Во втора ќе оди 2, во трета ќе оди 3. Дена 2 ќе биде Со само други во зборови образование. сакате Само да кога се ќе заврши доискажам. човек средно школа Само. да може животот да си го Може да одлучи да оди на факултет, се може оствари директно да оди на и работа. без факултет. Тоа Така, е ама истовремено јас и вие да си признаеме дека децата не се сите за факултет дома. Не, Ако јас тоа имаме го 3, знам, ама живееме до- во држава кој што сите одат на е факултет. па не може веќе тоа. Па знам, ама тоа е повторно прашањето на образованието. Ама Имате тоа 23 зависи 4 и од правни сите нас. факултети. Тоа е во Сега ви надлежност на кажувам. Министерство за образование. Ако ние сите се престроиме како што треба и прво си прифатиме дека секој од нашите деца не ни е за на факултет, тоа не значи дека треба да го скратиме правото. Што се случува во една Германија? Анализите ги правивме. Детето кое што не е подготвено на факултет, преку стручното средно образование, веќе тргнува на работа, нема право да се запише на факултет заради оценките што ги покажал. Нема едноставно право. Кој И ја води таа реформа, господине? ја водиме ние од економски систем, економските министри, министерот за образование ја води, заменик министерот за образование ја води и еден куп стручни комисии кои што ни помагат. Најголем дел се од дома, Кога еден дел се од очекуваме надвор. резултати од тоа, кажете ми, бидејќи тоа е... Првите резултати ги очекуваме од овој 1 септември. Од оваа година да стартуваат првите резултати. И тие резултати треба низ годините да ги Вие видиме сте внесен практично. како премиер во тоа, И како и како некои сум други внесен. И не области. само што сум внесен.
Господинот Арбер Радеми, министерот, има од мене добиена задача, имаш целосна поддршка, носи одлуки. Нема тоа реформички билесите, ќе бидеш исти како сите претходни. Носи храбри одлуки. Времето е за храбри одлуки. И верувам дека ќе се донесат. Господинот Петар Арсовски, кој што му е заменик, и тоа како е компетентен внатре, работи Тоа, ама може и би ќе се случуваат. Како Но да ви кажам? мораме чекор по чекор да ги испровериме. Мораме да подготвиме соодветни учебници за таа работа. Мораме соодветни наставни програми да подготвиме за таа работа. Согласно тоа, по пат на наставничките совети кои што учествуваат внатре, да ги концепираме моделите за да имат успешно самите има модели. еден впечаток во јавноста, не е само мој, дека вашиот коалиционен партнер ДУИ е еден од главните кочничари на ова модернизирање и реформирање за кое што говорите. Како ви однесот со коалициониот партнер? Имаме голема доверба изградена. Секако имаме и слабости во нашето работење. Веројатно и нив ако и прашате ќе кажат за нас одредени слабости, и јас кажувам дека имат и слабости и тие. Секако, но учиме од тие слабости. Не можем да кажем дека млади луѓе, како Арбер Адеми, како Крешни Бехтеши, немаат желба да остават успех за себе. Сака да остават успех. И точно Имат е, ли политичка поддршка зад себе? имат политичка поддршка. Тие се прво номинирани од нивната партија. Од мене се прифатени како мандатор. Јас стојам позади нив комплетно. Да, ама И вие се не луѓе сте кои што одбиле учат. предлог нивни. Кои Вие што не сме учат. дошли у ситуација да они некого ви предложат, а вие да кажете не, овој не може. Како не, до дојде да гласат за САЈО, рековме 10 пати не може и не може. Да, и за САЈО, да. се престроја. Да. Имавме и други аспекти каде што не сме се согласувале. Ние можеме да имаме вакви политики или не. Секакви. Но имаме програма која што е гласана од овој парламент. Ова програма е владина програма која што треба да испочитуваме до крај. Таа програма нема лево-десно. Треба за неја застанување до крај. И тука принципот држи. Кормилото е тоа. Очекувате дека таа поддршка ќе имате и за председателските избори? Сакам да дојдеме и до председателските избори. Очекувате дека таа поддршка од ДУИ? Искрена е поддршката од сите Добро, коалициони ако партнери искрена што застана. поддршката, јас некои од моите колеги направија одредено, како да кажем, анализа на веб сајтовите на ДУИ партиските и така натаму. Пендаровски нигде не се спомнува во овие младинските сајтови што ги имаат, во локалните сајтови и така натаму. Не се Рано е. чувствувате како Трет да ден е од кажем, кампања. Ама не е ден. трет, ова е Пендаровски е договорен уште пред колку недели. Не, ма трет ден од кампања прво имаше проблем со вкупната распределба на парите за медиумите, за да може да се достават медија, плановите, спотовите или слично, тие се активни чинители во централниот штаб. И Изет Меджити, бившиот градоначелник на Чаир, го води нивниот штаб. Тој е оперативен човек и знам дека ќе завршат сите Изет своји Меджити го работи. знаеме, меѓутоа знаеме дека во ДУИ има бар десетина фракции која секоја работи за своја сметка. Може и во вашата партија има такви, ама Овде ќе се само престројат сите и ќе видиме сите колку се престројат на крајот. Тоа се гледа, мала не е Македонија, се гледа очекувате севната. успешни председателски избори. Очекувам успешни Што ако не председателски бидат избори. успешни? Јас верувам дека ќе бидат успешни, не ми паѓа ни на памет да помислам дека не бидат успешни, затоа што имам сите можни елементи да бидат успешни Со други изборите. зборови, не сакате да ми кажете што е сценариото ако не бидат успешни. Предпоставам дека и тоа го имате во некои анализи. Не сте баш толку наивен да не го правите тоа. Секако, но сите карти ги ставам, буквално сите, од шпилот 52, 50 ставам на успешни избори. Зошто? Заради тоа што не зависи неуспешноста од некој политичар. Прво, должност е на сите изборите да не успеат. Ако не успеат, тогаш е криза, но ќе успеат изборите. Второ, не е недостижен цензусот без било кој од големите чинители. Еве го за референдум на тешко прашање, чувствително, сензитивно. Да, ма тоа Стигнавме не ви на помина 3%. баш. Не ви помина Ама баш поминавме добро. на 3% од цензусот, така? Овде можеме да очекуваме поголем цензус. Она што го гледам денеска во анкетите, кои што ги правивме за Пендаровски, за анализите на кандидатите се, покажаа дека денеска 68% од граѓаните викаат дека гласале на референдумот, Да, а 37% гласале. Има една кабаетливост. Јас зборам за тоа. 100% од подржувачите на СДСМ, 100% од неопределените подржувачи и 100% од подржувачите на владините политички партии и коалицијата се против бојкот, без разлика кој што ќе каже. Повеќе од 50% од подржувачите на ВМРО се против бојкот. Зошто? Заради тоа што државата им е поважна од партијата. Така да, јас едната причина е таа, граѓаните чувствуваат своја одговорност за државата, таа е втората причина, и третата причина, поприлично ризично било кој да одлучи да оди кон бојкот, а сепак цензусот се постигне. Оти тоа му е дупла гола. Така да верувам дека ќе успееме. На крајот двата па круга. и гаранција ми еве, Мицковски вика ќе победи. Со бојкот не се победува. Значи треба да се бори за да победи. Ние викаме дека победиме со Стево Пендаровски, ќе го покаже тоа и првиот круг и вториот круг. Јас сум убеден дека Стево Пендаровски ќе победи заради тоа што тоа е концептот за еднина. Нема друг концепт за еднината и знам дека тоа ќе се случи, но истовремено па верувам во таа мотивација што има шефот на опозицијата дека треба да истрча и да не победи. Еве,
мегдан убав. Може ли да се очекува некоја догледна перспектива со оглед на сите овие можни компликации и со оглед на големата агенда европска интегративна која е компликувана, како што и самиот знаете и така натаму, може ли да очекуваме дека можеби ќе следува некаква понуда за голема широка влада во Македонија? Со ваква опозиција... Ја затоа ве загревам и се обидувам да опипам дали имате некаква соработка, дали се лични омразите или е тоа сепак само политика и така натаму. Не, значи нема лично ништо. Ако сме лично си одиме дома. Не ни треба лично. Аманте малку имаше многу лично во тоа. Да знам, ама се Во тоа пренесува минатото. некои пизми се пренесува и тие се лични. Јас сум и тој Зоран Заев за кој што Мицковски вели дека ќе заврши како Чаушеску, како не знам кој, крвави раце. Ќе им направите ли организира понуда за голема влада? На Мицковски не. Јас сум човек кој што знам какви сериозни процеси доаѓаат пред државата, пред некои други структури би разговарал за се што е во интерес на државата. Немам резерви и предрасуди. На Мицковски не. Зошто? Заради тоа што човекот нема ставови. Човекот не знае дали го поддржува тој пат или не го поддржува тој пат. Барем да кажеш го поништувам договорот ако дојдам на власт, кажи бе честно е. Или ќе го поддржам договорот. Значи како без НАТО и без ЕУ човек, кажи, ако има тоа, мислам, сакам и јас да се проверам, стварно ви велам. Варијанта. Мислам, треба да има опции. Тоа е понудата. Ако На крајот, добро ве разбирам, тоа како значи економија, како младите ќе задржиме овде без ЕУ, без НАТО, без реформи, без економски прогрес за држава. Мислам, кажете, што и да, тоа е нормално, како да влезам. Зошто? Македонија нема така пред себе исправени толку драматични, no matter what, без разлика на сега ќе се здружиме во заедничка влада. Нема потреба од тоа. Помина дали имате државата. притисок од странците за тоа? Не, тоа работа. Имате такви Не. предлози кои ви предлагаат Напротив, да обратно е работата. обратно? Не. Да ве прашам, како се случи да побегне Груевски? Како гледате на ова што со месеци нема никаква Дадоа соопштение истрагата, ги кажа аргументите, кои што Ништо биле, не кои кажа, што има. кажа дека немаат се уште заклучени согледувања. Тие неколку пати рековте, знам работи што не може да ги кажа. Слабоста на демократијата во демократска земја веројатно не ги држеше до крај и будни сите институции. Зошто? Ти беше слободен човек во моментот кога избега. Тоа ни е јасно, но дали во организацијата на неговото бегство има симптоматички работи за кои треба да бидеме загрижени? Странци, домашни некакви... Треба да бидеме тоа, треба да го структури. каже истрагата. Не сум тој јас што треба да го каже. Јас сум Вие да ве прашам... вака опонент сега, политички да ве негов и прашам, неговата партија. Кога истрагата ќе реши тоа да го објави, може да имате некаква штета од таа објава? Апсолутно не. Нема штета од докази на маса за кој да е. Нема што да им се плашимо таа работа. На крајот нема незаменлив човек ако сгрешил. Тоа е здраво, треба работите да се менуваат ако има грешки посебно. И немам предрасуди за вакви работи. Но знам кај се биле слабостите, знам каде да не е поставено. Тоа треба да го каже истрагата. Знам јас, ама може знам пристрасно така. Заради тоа што ме дозирало МВР онака како што тие мислеле. Ме дозирале другите државни институции под извршната власт онака. Јас не знам од обвинителството. Тие треба како независен орган да ги кажат своите аргументи и тоа да е конечноста во постапките. Ве слушам вака како што говорите и се прашувам дали би поддржали иницијатива и мандатот на премиерот да се ограничи на можност од 2 пати. Јас го ветив тоа во изборите. Го Оти ветив, господин Ордановски. да, ама гледам дека не се работи на тоа. Како не се работи, првиот мандат Зоран Заев го тера. Како? Секако нема да одите повеќе од 2 мандати. Ветување во програмата за живот. И стои да се ограничи мандатот на премиерот не повеќе од 2 мандати. И стојам за тоа и верувам во тоа. И за мене тоа прв мандат ли ќе граѓаните го одлучат, ќе има ли втор, ќе одлучат граѓаните, прво сум растеретен. И второ ќе дојде и крајот на втора, кој е втор, па слобода ќе видам и дома. И да земе. Растеретен сум стварно од овие работи. Сакам да имам земја во која што моите деца ќе растат како сите деца, со перспективи. За тоа се борам, во тоа верувам. Направив чекори во кој што бев убеден дека завршувам политичка кариера, но направив заедно со мојот пријател Алексис, која тој 24. јануари 2018 година во Давос, прв пат 2 сата, заклучивме многу работи, структуриравме Тоа е договор. клучниот состанок. Тоа е клучниот состанок. Тука го структуриравме договорот, но истиот состанок заклучивме дека веројатно ќе завршиме со овие национализми овде во Балканот. Но еве сме живи и здрави. Тоа ни дава можност да носиме уште похрабри одлуки сега за дома. Гледам дека Ципрас сите карти ги фрла на овој договор, иако тој има неколку избори оваа па и наредната година. Што ви вели приватно, ќе помине на тие избори? Мислам дека да. Мислам дека се големи шанси. Верувам дека до
кога му се изборите есента, септември или октомври се, веќе и во Грција ќе се видат бенефити. Кај нас видовме 13 протестираа вчера. Кај нас е полесно, зошто? Заради тоа што имаме НАТО, еве ненадежта за ЕУ, почна економски бенефити да се чувствуваат во државата, кај нив е, дали ќе изгубат нешто сега треба да видат, а после тоа да чекат па придобивки. Јас знам дека ќе има само придобивки и ќе се случат чувствителни придобивки во грчкото општество, кое што ќе му се најде на мојот пријател Алексис Ципрас. А за нас е добро да продолжи оваа влада, за да до крај го имплементираме договорот како што треба. Го гледам часовникот, јас обично ги терам овие разговори до 50 минути, ние сме веќе во 55-та Јас немам минута. други состаници, така да Не, ама јас не секам да Се ја согласувам, удавиме се ни жал. публиката, Не, се оти жалам, да се мислите жалам. дека сме толку големи звезди да имаат нерви да не одгараат. А морам да ви кажем дека постојано велите успесите во економијата и така натаму не се чувствувам сосема компетентен тој разговор да го отвориме, иако гледам дека Бројките се не ви се неприкосновени. ама не ви се баш Математиката на сјајни Христијан овие- кажуваше бројки, бројки, еве ги бројки. Знам, ама знаете како, раст на GDP-то 2,9, след некој 2,7, па вие велите дека ќе биде поголем, па дека 3,7 е последниот квартал. да, не ама забораваме 22 месеци нас цунами ни имаше треба во 5, државата, 6 кажува. ни треба најмалку за да 5 и било 5. што сериозно. Ќе го стигнам помислиме. 5, па железни опинци овде. Ќе го стигнам. Тоа е мојот мегдан. Јас сум економист. Докажав и порано сум работел општествени функции во Струмица. Ќе го докажам. Но тоа мораше неопходно прво да создаде амбиент за тоа. Затоа транспарентно вака сме го поставиле процесот. И доаѓаат на крајот, дојде во сите земји кои што влегува во НАТО. Дојде во сите земји кои што отворија Средната поглави класа не ви е задоволна, бидејќи мисли дека не правите доволно за средната класа. Даночните реформи предизвикуваат големи полемики. Растот индустријски исто така е проблематичен. Разноразни економски иницијативи кои што ги водите на еден или на друг начин и од стопанските комори и од синдикатите се комитира така. Јас разбирам дека кога се прават реформи, процесот е долг, треба да се чекаат резултати. Учиме од критиките. Гледате, знаеме, чекора да се повлечеме назад, да се коригираме. Ама не ви оди блескаво, тоа Дали сакам не да оди, кажам. не, јас сум левичар. Малку тоа бизнисмените не им се допаѓа секој пат левичарската политика. Да ви одржаа лекција германците пред дека. Дали одржа или не, они се кивни за праведниот данок. Праведниот данок носи 25 милиони евра од државата пари. Ставив 35 во социјалната заштита повеќе. Оти нема среќа, знаете како сиромашните не се гласни, па не ги гледаме на телевизија. Бизнисмените и другите можат да допрат до медиуми да кажат збор тука се актуелни, кој ги заштити сиромашните. Редистрибутивниот ефект мора државата да го направи. Дигам социјална помош од 3090 денари на 11700. Децата од 3800 дечиња во државата, 73300 ќе земат детски додаток. Од 3400 деца од образовниот додаток ќе земат 6500 Гледате, деца. сите овие бројки што образовен ги додаток. кажувате, се надевам нека некој ќе ги провери, а јас Нека не ги можам ни да провери. не следам. Математиките се направени. И реално, ако се смилува Си господинот зимате Иванов, обврска, си зимате со тие се сите овие бројките. бројки. 35 милиони евра постојат во буџетот. Значи, не е ние ќе правиме, па билбордите беа порано. Не сега стојат бројките во буџет. 2 милиарди и 200 милиони денари има повеќе во буџетот на труд и социјална политика за тие. За социјалната државна пензија, за целиот социјален аспект на целиот пакет. Да дигнеме сиромаштијата, да направиме малку поголема средна класа. Секако ќе дадеме поголема социјална помош. Ама два пати одбиваат вработувања, прекинува. Далеку сме ние од средна класа, меѓутоа тоа да речеме Работиме во тој правец. Точно е. Еве вие знаете дека не може да чекаме преку ноќ, но да видиме некои резултати. Се гледаат резултатите. И ќе ги има. 5% е таргет, 500 евра е таргет. Ќе видиме дали ќе ги исполниме до крајот на мандатот. Јас сум убеден дека ќе ги исполниме. Првото тоа што ќе го видиме ќе бидат претседателски избори, ќе видиме како ќе реагираат луѓето на вашата понуда, бидејќи очигледно дека не се работи само за кандидатите, туку се работи за комплетните политики на владата, дека е тоа намерка и можеби повеќе сте вие и груевизмот цел на целата оваа, да кажем, изборна пресметка која ќе се случи, а помалку се самите кандидати, иако и тие се разбира не се неважни. Носители или главите на проектите за заедно и напред и груевизмот кој што го викате назад, поделбите, мрачното минот, се тие. Само што сега се представени преку господинот Мицковски. Ако се откаже, уште поголем ветар во грб има за нашата земја. Нема време за поделби нови. За жал не се повикани сите гласачи во државата, сите етнички заедници во државата. Тоа не води никаде. Да немате одговор на крупните прашања. И како без НАТО и без ЕО. Катастрофа. Да немате одговор на овие прашања. Ќе понишите договор или не, може да кажете на граѓаните во оваа држава. Ова не се неважни работи, ова се многу важни работи.
Така да, лесен е изборот на граѓаните и тие ќе донесат одлуката. Господине Заев, ќе ве обвинат дека се мешате во внатрешпартиските работи на Надвор ВМРО. сум од работно време. Така да, можам да зборам за поддршка на кандидатот за кој што сум застанат. Ви благодарам за овој разговор. Очигледно дека малку ни се наси 2 сати се да изразговараме. Се надевам дека нема да чекаме уште година дена за следниот пат кога ќе дојдете овдека. И ви пожелувам успешни избори во смисла да тоа да бидат фер и да бидат демократски и да бидат како што треба, како велите вие, кристално чисти направи. Кристално чисти. Благодарам на поканата, поздрав до гледачите што не следеа. Секогаш ми е задоволство на вака отворена дебата по актуелни прашања да бидам гости. Вие, почитувани гледачи, останете со програмата на ННТВ. Го изслушавме господинот Заев, а после нас ќе следува, се надевам, вестите вечерни завршни, а потоа да следуваат и други содржини. Јас сум Сашо Ордановски, ова беше печат на неделата со премиерот на Република Северна Македонија Зоран Заев.